Државата мора да направи стратегија со која ќе ги поддржи младите научници, но и да ги мотивира да останат во државата. Ваков е ставот на професор Рубин Гулабовски, кој годинава заедно со професор Татјана Русковска си ги добија признанијата за најдобар научник за 2023. Според Гулабовски, бадијала е целата опрема ако нема доволно кадар. Како пример ги посочи акцелераторите во 8 септември и Штипската клиничка болница, кои не може да се стават во функција бидејќи нема физичари. И затоа нема да не има на листите на Шангај, затоа за успесите на нашите ќе слушаме од други земји, од други медиуми, а нема тука да можеме на некој начин да го издиференцираме потенцијалот на младите. Како што кажав, голем проблем тука лежи и во нас, и во мене лично, меѓутоа државата мора да направи долгорочна стратегија за да се спаси нешто во 2050 година. Главниот проблем во науката лежи во ресурсите. Во државата има 5000 научни работници, од кои само 800 се асистенти. Постарите професори заминуваат во пензија, а на нивно место не се вработува млад кадар. Главниот проблем за науката лежи во ресурсите, меѓутоа не се работи само за финансиските ресурси, туку се работи за ресурсите у поглед на кадарот. Значи, се уште имаме ограничувања за примања на нови вработувања на младиот кадар кој впрочем ја гради таа продуктивност. Најпродуктивни се младите кадри во периодот од нивните реизбори до реизбор во категорија на редовен професор. На денешната свеченост по повод Денот на науката беше истакнато дека треба да се говори и за Стенфорд листата, каде годинава има рекорден број на македонски научници, а во првите 10.000 се најде и македонскиот научник Кимет Јусуфи. На Штипскиот универзитет беа доделени награди и признанија за научен придонес во неколку области.